Gospodje Černih, Albanija je zafati silan zemljotres 6 zapirka. Kada je ova? Albanija, tak? Алармот дека Балканот го стресе нов земјотрес се вклучи во моментот кога се обидувавме да снимиме изјава од сеизмолошката обсерваторија. Камерата на Телма го регистрираше земјотресот кој утринава во 10:20 часот ја затреси Босна и Херцеговина. Само тројца сеизмолози од 4 часот ноќеска се на своите работни места за да ги обработат сите податоци од апаратите. Црвениот телефон се вклучил веднаш по катастрофалниот земјотрес со јачина од 6,4 степени по Рихтер, која погоди Албанија. Но земјата не престана да се тресе. Серија земјотреси од ноќеска го тресат и регионот и Македонија. Тлото се уште не е смирено. Апаратите постојано регистрираат земјотреси. Три се со магнитуда над 5 степени по Рихтер, 4 со магнитуда меѓу 4 и 5 и илјадници помали. Надлежните апелираат граѓаните да останат смирени. Беше почувствувана целата територија на Република Македонија со интензитет од 5 степени според Европската макросизмичка скала во западниот дел од Македонија, Охрид, Дебар, Тетово, Гостивар, 4 до 5 степени Скопје, Кичево, Битола и источниот дел од Македонија со интензитет меѓу 3 и 4 степени, значи сето тоа е според досегашните податоци. Смируваат и експертите. Велат 100% гаранција за квалитетот на градбите нема, но ако се почитуваат сите стандарди при градењето, тогаш не треба да стравуваме. Според нив имаме различни градби, тие кои се градени пред земјотресот 1963 година, кои го немаат капацитетот на новите кои се градени по сите сеизмички прописи. Кај нас согласно важечките стандарди се објектите се во кондиција да може да издржат земјотреси и до 9 степен според макросеизмичката скала. Од ИЗИС пак се категорични дека сите објекти кои поминале на контрола кај нив се безбедни, за другите пак немаат информации, но велат секогаш постои можност за подобрување. Гарантирам дека сите проекти што ние ги контролираме, односно што поминуваат во системот, ние го викаме така наречен систем на изработка на мислења, ги задоволуваат техничките прописи и закони. Граѓаните пак вознемирени по серијата земјотреси кои се почувствува и во земјава. Некои дури и се евакуирале пред зградите. Многу се вознемирив и мислам дека срцето се уште ми лупа од синока. Многу страшно нешто, сите бевме издезени од зградата, така да сите бевме вознемирени. Говорав баш со сестра ми во зграда, живе во Ѓорче, доста го почувствувале силно. И биле докај 5-5:30 часот наутро пред зграда. Македонија припаѓа на сеизмички активно подрачје, велат од сеизмолошката обсерваторија. Најсилниот земјотрес кај нас е регистриран во далечната 1904 година во Кресна во Пехчево. И Скопскиот регион не е имун на земјотреси, па после катастрофалниот од 1963 година, можноста за повторување на нов катастрофален е во наредните 500 години. Но кога, не знае ниту науката.